Драги слушатели, вие ќе ги слушнете позитивните афирмации за љубов кон себе, самодоверба и релаксација. Со овие моќни афирмации ќе му дадеме на мозокот позитивни сигнали за љубов кон себе, самодоверба и релаксирање. Афирмациите помагаат да креираме нови мисловни шеми во нашиот ум со повторувачко слушање и да создадеме нови позитивни шеми кои ќе ни го направат полесно секојдневното функционирање. Слушајте го ова аудио 21 ден како ваша утринска рутина или навечер пред спиење. Секоја афирмација ќе ја повторувам два пати и ќе ви дадам време да ја повторите после мене. Слободно можете да повторувате после мене на глас или во себе. Се прифаќам себе си точно ваква каква што сум. Се прифаќам себе си точно ваква каква што сум. Јас се почитувам себе си. Јас се почитувам себе си. Сакам се и прегрнувам се што е мое. Сакам се и прегрнувам се што е мое. Јас сум светлина. Јас сум светлина. Јас сум убава. Јас сум убава. Јас имам самодоверба и вредам. Јас имам самодоверба и вредам. Јас верувам во себе. Јас верувам во себе. Јас светам најсилно кога сум своја целосно. Јас светам најсилно кога сум своја целосно. Јас сум уникатна и не се споредувам со другите. Јас сум уникатна и не се споредувам со другите. Го сакам моето тело. Го сакам моето тело. Благодарна сум му на моето тело и на се што тоа прави за мене. Благодарна сум му на моето тело и на се што тоа прави за мене. Се мое е убаво. Се мое е убаво. Јас вредам. Јас вредам. Мојата вредност е природна и никој не може да ја одземе од мене. Мојата вредност е природна и никој не може да ја одземе од мене. Јас имам доволно. Правам доволно. Јас сум доволна. Јас имам доволно. Правам доволно. Јас сум доволна. Јас сум доволно добра. Јас сум доволно добра. Јас сум моќна. Јас сум моќна. Јас сум моќна кога се почитувам себе си. Јас сум моќна кога се почитувам себе си. Јас сум моќна кога се сакам себе си. Јас сум моќна кога се сакам себе си. Јас сум сила. Јас сум сила. Јас сум силна, храбра и отпорна. Јас сум силна, храбра и отпорна. Јас ја почитувам мојата енергија и ја бранам со љубов. Јас ја почитувам мојата енергија и ја бранам со љубов. Јас сум приоритет за себе и мојата добросостојба ми е приоритетна. Јас сум приоритет за себе и мојата добросостојба ми е приоритетна. Поставувањето граници е дело на себе љубов. Поставувањето граници е дело на себе љубов. Сакам кога сум најавтентична. Сакам кога сум најавтентична. Јас сум интелигентна, креативна и способна. Јас сум интелигентна, креативна и способна. Имам се што треба во мене за да успеам. Имам се што треба во мене за да успеам. Јас сум точно таму каде што треба. Јас сум точно таму каде што треба. Јас сум сакана. Јас сум сакана.
Јас одбирам љубов наместо страф. Јас одбирам љубов наместо страф. Подготвена сум да влезам во мојата вистинска моќ. Подготвена сум да влезам во мојата вистинска моќ. Го отпуштам се она што не се совпаѓа со моето вистинско себство. Го отпуштам се она што не се совпаѓа со моето вистинско себство. Подготвена сум да пораснам во моето највисоко јас. Подготвена сум да пораснам во моето највисоко јас. Имам моќ да ја обликувам мојата приказна. Имам моќ да ја обликувам мојата приказна. Имам моќ да го креирам мојот живот од соништата. Имам моќ да го креирам мојот живот од соништата. Се прифаќам себе си каква што сум. Се прифаќам себе си каква што сум. Мојот живот е убав. Мојот живот е убав. Имам се што ми е потребно. Имам се што ми е потребно. Благодарна сум за се што имам. Благодарна сум за се што имам. Јас се сакам себе си. Јас се сакам себе си. Се прифаќам себе си точно ваква каква што сум. Се прифаќам себе си точно ваква каква што сум. Јас се почитувам себе си. Јас се почитувам себе си. Сакам се и прегрнувам се што е мое. Сакам се и прегрнувам се што е мое. Јас сум светлина. Јас сум светлина. Јас сум убава. Јас сум убава. Јас имам самодоверба и вредам. Јас имам самодоверба и вредам. Јас верувам во себе. Јас верувам во себе. Јас светам најсилно кога сум своја целосно. Јас светам најсилно кога сум своја целосно. Јас сум уникатна и не се споредувам со другите. Јас сум уникатна и не се споредувам со другите. Го сакам моето тело. Го сакам моето тело. Благодарна сум му на моето тело и на се што тоа прави за мене. Благодарна сум му на моето тело и на се што тоа прави за мене. Се мое е убаво. Се мое е убаво. Јас вредам. Јас вредам. Мојата вредност е природна и никој не може да ја одземе од мене. Мојата вредност е природна и никој не може да ја одземе од мене. Јас имам доволно. Правам доволно. Јас сум доволна. Јас имам доволно. Правам доволно. Јас сум доволна. Јас сум доволно добра. Јас сум доволно добра. Јас сум моќна. Јас сум моќна. Јас сум моќна кога се почитувам себе си. Јас сум моќна кога се почитувам себе си. Јас сум моќна кога се сакам себе си. Јас сум моќна кога се сакам себе си. Јас сум сила. Јас сум сила. Јас сум силна, храбра и отпорна. Јас сум силна, храбра и отпорна. Јас ја почитувам мојата енергија и ја бранам со љубов. Јас ја почитувам мојата енергија и ја бранам со љубов. Јас сум приоритет за себе и мојата добросостојба ми е приоритетна. Јас сум приоритет за себе и мојата добросостојба ми е приоритетна.
Поставувањето граници е дело на себе љубов. Поставувањето граници е дело на себе љубов. Сакам кога сум најавтентична. Сакам кога сум најавтентична. Јас сум интелигентна, креативна и способна. Јас сум интелигентна, креативна и способна. Имам се што треба во мене за да успеам. Имам се што треба во мене за да успеам. Јас сум точно таму каде што треба. Јас сум точно таму каде што треба. Јас сум сакана. Јас сум сакана. Јас одбирам љубов наместо страв. Јас одбирам љубов наместо страв. Подготвена сум да влезам во мојата вистинска моќ. Подготвена сум да влезам во мојата вистинска моќ. Го отпуштам се она што не се совпаѓа со моето вистинско себство. Го отпуштам се она што не се совпаѓа со моето вистинско себство. Подготвена сум да пораснам во моето највисоко јас. Подготвена сум да пораснам во моето највисоко јас. Имам моќ да ја обликувам мојата приказна. Имам моќ да ја обликувам мојата приказна. Имам моќ да го креирам мојот живот од соништата. Имам моќ да го креирам мојот живот од соништата. Се прифаќам себе си каква што сум. Се прифаќам себе си каква што сум. Мојот живот е убав. Мојот живот е убав. Имам се што ми е потребно. Имам се што ми е потребно. Благодарна сум за се што имам. Благодарна сум за се што имам. Јас се сакам себе си. Јас се сакам себе си.